Сите куќи во чии општини не се донесени детални урбанистички планови за да добијат приклучок за струја, наместо како што досега плаќаа од 3 до 6 илјади евра, од септември па натаму ова ќе ги чини по само 400 евра, колку што изнесува сумата за стандардниот приклучок. Од РКА е велат дека ова драстично поевтинување ќе се одобри само на локации каде што се изградени повеќе куќи и има пристапен терен, а не на оддалечени подрачја. Се тврди дека овие граѓани немаат вина што во нивните општини советите од разни причини не ги донеле дуповите. Регулаторите ги повикаа локалните власти тоа да го сторат што побрзо. А најкритични општини заради кои ова се прави се оние во Западна Македонија. Најпроблематични делови се општините се во Западна Македонија, Гостивар, Тетово, исто така има во Реканскиот крај, има општини каде што немаат донесено соодветна планска документација. Така да сметаме дека овие категории на граѓани нема потреба да бидат оштетени и да плаќаат високи трошоци за нестандардни приклучоци, кои што знаат да изнесуваат и 3, 4, 5, 6 илјади евра. Станува збор за објекти кои почнале да се градат како дивоградби пред да се донесе законот за легализација. Но во периодот од март 2011-та до крајот на 2018-та, колку што важеше, или ги легализирале, или веќе ја почнале постапката. Сите тие куќи се изградени пред да влезе во сила законот за легализација. Сите тие во соодветна постапка се легализирани, така да тие сега во Македонија не може да се гради без да има одобрение за градење. Граѓаните и инвеститорите пак, во чии општини има дупови, наместо 500 како досега, за стандардниот приклучок ќе платјаат исто по 400 евра. Заради намалениот трошок, Бислимовски ги повика градежниците да ги поевтинат становите, но тие веќе објаснија дека ова е мала сума која не може да има ефекти на крајната цена на квадратот.